За Германија е многу важно прашањето за евроатлантската иднина на Македонија, а 30 септември е шанса за влез во НАТО. За нас секогаш ќе останете македонци кои говорат македонски јазик. Ова е пораката на специјалниот представник на германското МНР за Југоисточна Европа, Турција и државите од ЕФТА, Кристијан Хелбах, на денешната тркалезна маса насловена Евроатлантска иднина за Македонија. Според Хелбах, токму посетата на германската делегација, начело со канцеларката Ангела Меркел, е доказ колку ова прашање е важно за НАТО и Европската Унија. Сакам да апелирам до сите граѓани на оваа земја и до сите политички сили во земјата да не застанат на патот на земјата и на патот на овој референдум, туку да го ја поддржат оваа шанса, бидејќи таа е историска и би требало да може да се исполни. Вие понатаму за нас ќе останете македонци, ќе зборувате на македонски јазик, сето тоа е загарантирано во договорот кој што беше постигнат. Сакаме да ве видиме, вие сте дел од Европа и сакаме да ве видиме да бидете и понатаму дел од Европа. Според министерот за надворешни работи на Република Македонија, Никола Димитров, за државата нема друга алтернатива освен членството во НАТО, а референдумот воопшто не е партиско прашање, туку како што вели тој, државничко. Решението е тука, до сите нас како граѓани е да одлучиме дали ќе одиме напред кон иднина и интеграции или ќе одиме назад во ровот кон изолација. Нема друга алтернатива за патот напред. Ова нема врска со владата. Нити има врска со било која политичка партија во Македонија. Прашањето има врска со иднината на нашата држава. Тркалезната маса организирана од Институтот за европска политика, Институтот за демократија, Societas Civilis и Центарот за економски анализи во соработка со Аспен Институтот од Берлин, денеска беше организирана со цел да се слушнат ставовите на различните страни, а иако поканет, лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски не присуствуваше. Меѓу говорниците сепак учествуваше претходникот на Димитров Никола Поповски, кој пак упати критика кон власта дека иако НАТО е заедничка цел, власта не трпи критика од опозицијата. Нас ни треба функционална демократија, ни треба либерална економија и ни треба квалитет на живот. Не се согласувам со тие кои настапуваат со став, знаете, немаме алтернатива, секогаш во животот има алтернативи, но никој никогаш во овие 27 години не излегол со подобра алтернатива од онаа која значи членство во Европската Унија и НАТО. Доколку сакаме национален консензус по било што, редно е тие кои се носители на власта да обезбедат и да бидат подготвени за определено критичко согледување. Тоа што денес го имаме во Република Македонија е се освен подготвено за критичко согледување и генерално се сведува на можност за секоја дебата да се сврте како да се добие повеќе власт. Но објаснувањата на Поповски, кој во дел од својот говор рече дека мислењето на опозицијата и не е толку важно ако власта веќе постигнала договор со Грција и организира референдум, беше пресретнат од германецот Хелбах, кој му се обрати на Поповски дека на Европа и на Германија им е важно како размислува опозицијата, со цел да се добие национален консензус за шансата, која, како што рече специјалниот германски представник, може да биде единствена за евроатлантската перспектива на Македонија.